Кочани и Берово се двете од вкупно пет општини во Македонија кои добија неповратен грант од Јапонија. Со приближно 100.000 евра овие две општини ќе санираат објекти кои се од јавен интерес, а настрадаа во минатогодишните поплави. Конкретно во Беровското село Дворище со 29.000 евра ќе се реконструира зградата на здравствената амбуланта која е единствена во тој крај. Реконструкцијата опфаќа поправка на покривот, реновирање на објектот, прозорците и вратите и соодветен систем за дренажа со кој ќе се превенираат идни поголеми поплави. Инаку, Здравствениот дом Берово е единствената здравствена институција во општината која се грижи за здравјето на околу 15.000 жители. За Здравствен дом Берово поседува медицинска опрема како рентген апарат, ехо апарат, санитетско возило и друга опрема кои се од голема корист за обезбедување на континуирана здравствена заштита на населението од нашата општина. Грантот во Кочани е тежок 70.500 евра и истиот е наменет за реновирање на подрачното училиште во Горни Подлог, во кое учат 130 ученици. Јапонскиот грант опфаќа целосно реновирање на зградата и промена на вратите и прозорците. Освен во Кочани и Берово, Јапонците обезбедија грант и за Кривогаштани, Куманово и Евгелија, а вкупната помош е 302.000 евра.